Како десерт за вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите торта Малаков. Во сач за матење го ставаме путерот. Матиме со миксер. Во садот го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер додека путерот не стане пенест. Јајцата ги кршиме и ги делиме белките од жолчките. Белките ги оставаме во сад настрана. Жолчките ги додаваме во садот за матење. Повторно матиме со миксерот додека смесата не се соедини. Непрекинувајќи со матењето во садот, додаваме 175 милилитри хопла и го додаваме коњакот. Дното на калапот го обложуваме со пишкоти. Во садот за матење ги додаваме мелените бадеми. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Врз пишкотите во калапот нанесуваме од филот. И страничниот дел на калапот го обложуваме со половинки пишкоти. Врз филот редиме ред пишкоти. Врз пишкотите го нанесуваме преостанатиот фил. Во садот за матење ја ставаме преостанатата хопла. Матиме со миксер додека шлагот не ја добие потребната густина. Откако тортата ќе се стегне, го отстрануваме страничниот дел од калапот. Тортата заедно со долниот дел од калапот ја ставаме на чинија за торта. Претходно изматениот шлаг го полниме во готварски шприц. Со готварскиот шприц со шлаг ја украсуваме тортата Малаков. Декорацијата ја завршуваме со неколку зашеќерени цреши. Добар апетит!